Добро вечер, почитувани гледачи, добре дојдовте во уште едно издание на полн погодок 13-то поред. Така, добро вечер и од мене, 13-то поред. Се надејаме дека оваа емисија нели нема да биде малерозна или во сите оние верувања за таа бројка. Стандардно полн погодок, петок 18:30 и сите спортски актуелности од домашна и од светска сцена само во полн погодок. Така е. Во оваа емисија ќе имаме неколку интересни теми поврзани со фудбалската репрезентација на Македонија, со првата и втората фудбалска лига, НБА, типување и погодување и стандардно ракометот. Стандардно ракомет со ракомет 24. Ќе стартуваме по вообичаен терк со првата македонска фудбалска лига. Така, првата македонска фудбалска лига се одигра конечно најважниот плейоф надпревар, јас би се задржал тука. Во сенка на другите надпревари и би кажал дека Вардар победи 1:0. Сега гледаме што се пишува по сите медиуми. Голот беше од офсет, судијата види или не види. Грешки се прават, меѓутоа реално Шкендија нема што да жали, има наредна сезона да докажат дека се подобар тим и да докажат дека можат Вардар да ги стават во подредена ситуација. Надпреварот се изигра и нема веќе назад. Така, јасно е, се гледаш од далеку дека Асани дека се наоѓа во офсет во таа 9-та минута кога се постигна голот. Преварот беше добар, се имаше шанси, да. Едноставно имаше Шкендија шанси покрај тоа да се врати во игра. Апсолутно. А има инциденти, сега се пишувања тоа околу Неџипи, измената во 20-та минута и нели измената со Радески. Бидејќи брзо го примија голот, реално си тоа е тренерска грешка што во 20-та минута правиш измена, грешка во проценка, меѓутоа како што рековме нема назад. Со оглед на тоа што Неџипи се наоѓа во така малку лоша форма за него. Променлива би рекол. Да. Променлива. Се имаме навикнато да го гледаме во едно многу подобро издание. Апсолутно. Да. Мислам дека Радевски мораше да стартува. Мораше да стартува, меѓутоа Радевски имаше и доста шанси, не даде гол, меѓутоа надпреварот одигра, исхочи дека Вардар е подобар, постигна погодок, нели? Исто така имаше и Вардар свои шанси, на треба да се види како ќе останат, како ќе завршат овие три преостанати кола и тоа е тоа. Пачовски беше одличен на голот. Пачовски ги спаси сите 3-4 зицери, мислам. Сите го делат тоа мислење. Меѓутоа да ги споменеме и другите надпревари. Така, Работнички против Шкупи 2:0, Стрелци Маневски и Јовановски. Маневски после повредата се врати, веднаш постигна гол. Така. Во последниот дуел од плейофот, Брегалница беше домаќин на Силекси, славеше со 2:0 со головите на Танушев и Ристовски. Так, и тоа интересно во 90-та и во 92-та минута. Така, плейаутот изигра Царев двор Металдрог 2:0 и Хоризонт Турново со Ренова 0:0 во нај плейаут. И реално е да се очекува со верување и надеж да останеме дека следната сезона ќе гледаме подобар фудбал. Што се однесува до самата табела, нели знаеме дека сега Вардар отиде на пет кола и само сами да, можат Вардар, да си ја закомпликува целата ситуација. Може веќе да слави шампионска титула 71 бод, втора Шкендија со 66. Па да, објавија дека веќе шампанското им се лади, така да останува само формалност, меѓутоа мора да заврши официјално да биде сето тоа, па да видиме наредната сезона што ќе се случува и дали ќе имаме посилно првенство, за тоа треба да биде заслужна втора лига. Втората лига. Македонија, Ѓорче Петров, победа, Тетекс, одлични екипи кои што имаат и такако големи шанси да се пласираат во првата лига следната сезона и да ја направат уште поинтересна. Можеме слободно да кажеме да, можеме слободно да кажеме дека може и втората лига е малце попосетена од првата лига, па, што значи дека стварно има тамо тимови кои заслужуваат да бидат дел од првата лига, меѓутоа мора да се изборат за сето тоа. Би одрил акцент на посилните тимови што веќе имаат такво искуство, нели како Победа, како Македонија Ѓорче Петров, како Пелистер, за жал Пелистер оди се во надолна линија, меѓутоа мислам дека нема да не мислам дека нема веќе шанси за влез. Така, се надеваме, не смееме да го забораваме како клуб дека не би требало да се дозволи да оди во трета лига, меѓутоа надпреварувањето такво е какво што е. Многу ми е драго што ги напоменуваме овие во нашата емисија овие второлигашки екипи. Рековме дека малце ќе поработиме и ќе спремиме некој прилог и за нив, па препорачувам во наредните 2-3 минути да го погледнеме прилогот за клубот од Ѓорче Петров и со надеж дека ќе се вратат и ќе не удостојат со првата лига.
полекано, сигурно уштено првенство завршува во македонската прва фудбалска лига. Два клуба кои се издвоија, а се останато е стара приказна, која е кажана многу пати досега. Целиот акцент се става на првата македонска фудбалска лига и никој не забележува или не сака да забележи дека имаме и втора лига и тимови кои следната година можат да го подигнат нивото на прволигашкиот фудбал во земјава. Тимови како Тетекс, Победа, Пилистер или Македонија Ѓорче Петров. Терени и стадиони каде секогаш има гледачи и терени каде тешко се земаат бодови. На пример, ќе споменеме екипата на Македонија Ѓорче Петров, која сигурно заслужува да биде дел од прволигашкото друштво. Секако, во сабота мора да го докажа тоа. Играат против Влаз Рими, надпревар каде се треба да се стави на страна. Политика, нација, пари, инциденти и треба единствено да победи спорската страна. Фудбалот, ферплеот и секако да победи подобриот. Двата тима со свој математик, но лавовите со победа на овој надпревар се веќе таму каде со сигурност следната сезона ќе пружат подобра, поконкурентно и секако поинтересно првенство во првата лига. Публиката ќе треба да има свој удел, треба да се бара фудбалски кажано карта повеќе, затоа што Ѓорчевци и Лавови се едни од најдобрите навивачки групи, каде важи правилото еден за сите и сите за еден. Клуб кој знае што значи да бидеш во тешка ситуација и клуб кој знае како да се крене и донесе успеси од европски рамки. Клуб кој има традиција и одлична млада школа и сите сака да се натпреваруваат во прва лига. За да се случи тоа, мора да победат во сабота против незгодниот Влаз Рими. Но секако, свој удел и подршка мора да има и од верната публика, која мора да го подкрене тимот, ако сакаат следната сезона да се најдат во елитата, а со тоа да имаат и пол стадион во Ѓорче Петров. Почитувани гледачи, се надевам дека ви се допадна прилогот за Македонија Ѓорче Петров и посакуваме све најдобро. А во пом погодок следува она интервју со селекторот на македонската фудбалска репрезентација и имавме интересен разговор како се работи и како полека се спрема на квалификациски дел, нели? И ми е драго што беше дел од пом погодок. Така е. Дефинитивно полагаме големи надежи во неговото селектирање, селекторување, би рекол, на репрезентацијата. Разговаравме на многу интересни теми поврзани со националниот тим, за фудбалерите, за враќањето на Горан Пандев и не знам, за потенцијални репрезентативци, за следните квалификации и за слично. Затоа се надеваме дека вашите погледи ќе бидат насочени во следните 2-30 минути, 30 на минути, кон малите екрани и интервјуто со Игор Ангеловски. Добар ден, почитувани гледачи. Ние се наоѓаме во спортскиот центар Монтано Ланжбар Бекјард. 13-та емисија на полн поводок, а денеска специјален гостин, селекторот на македонската фудбалска репрезентација Игор Ангеловски. Игор, добре дојде во полн поводок. Добре ве најдов. Навистина пријатно се чувствувам и пред емисијата ви кажав, па и сега јавно, стварно задоволство ми е што сум гостин кај вас. Ја поздравувам емисијата и ви посакувам што е можно повеќе вакви емисии и подолго да се задржите на. Благодарам селекторе. Да, благодарам селекторе за убавите зборови. Честитки за твојата работа моментално во репрезентацијата. Иако можда на самиот старт сега имавме два пријателски надпревари, подложни на критики, меѓутоа сметам дека многу успешно и добро го поднесовте сето тоа. Верувам дека се работи за голем проект, резултатите ќе дојдат, чекор по чекор. Па, нешто да ни откриете повеќе за
уеднина како ќе се движи насоката на репрезентацијата. Знаеме дека младите надежи ќе дојдат, иако не е тоа нели предуслов дека сега они ќе дојдат и ќе бидеме добри, сите тоа го очекуваат, меѓутоа реално треба малце да ги подигнат. Добро, нормално кога е репрезентацијата во прашање, сите граѓани на Република Македонија со нетрпение очекуваат, ги пратат резултатите и сите добро знаеме дека ситуацијата во репрезентацијата во моментов не е сјајна. Нема да се навраќам на зошто и како не е сјајна, едноставно тоа не е моја работа, моја работа е што можам побргу со тимот, заедно со фудбалерите, да ја извадиме оваа ситуација во која се наоѓаме и да бележиме резултати што се достоинствено на нивото и фудбалот во Македонија. Ние не сме фудбалска велесила, значи да стремиме кон, не знам, секој квалификација да се пласираме, меѓутоа никако не можам да се согласам и дека сме некои аутсайдери од типот и моментално сме на ова место на FIFA рейтингот каде што сме и мислам дека не го заслужуваме тој пласман, меѓутоа тоа е во моментот што го имаме, мораме да се помириме со тоа и да работиме да го избегнеме. Јас кога дојдов на оваа позиција, едноставно многу добро знаев каква е ситуацијата во репрезентацијата, со какви проблеми се соочуваме и што како мој план го предочив на федерацијата и на јавноста. Мене ми е многу драго што моето видување и видувањето на јавноста се поклопува. Бидејќи во моментов кога немаме фудбалери кои настапуваат во квалитетните, значи секоја лига за мене е квалитетна, меѓутоа сите добро знаеме кои се најквалитетни лиги. Значи во Германија немаме репрезентативец, во Шпанија немаме репрезентативец, во Франција немаме репрезентативец, во Англија немаме репрезентативец, имаме двајца во Италија, Пандев и Трајковски. Во таква ситуација, а паралелно со тоа што нашата млада репрезентација бележи резултати, но и игри, значи кои се заслужни, кои заслужуваат респект, јас кажав дека неминовно е да се вклучат што повеќе фудбалери од таа репрезентација и заедно со дел од моменталните репрезентативци да се оформи една селекција која не само овие квалификации, него веќе и во следните квалификации подолг временски период игра заедно и да дојдеме до подобри резултати. Како што кажавте, нема гаранција дека вклучувањето на тие млади одма ќе дојдат резултатите, искусството, но мора искусните играчи мора да ги повлече. Но ова што планирам да го направам е неминовно за доброто на македонскиот фудбал, односно за иднината на репрезентација. Така, мене знаеш што ме потсетува се ова младинска фудбалска репрезентација, како на генерација на Пандер, Попов, Стојков, која и беше нели играч во Барач или беше блиско до пласмана големо надпреварување, меѓутоа кога дојдоа во сениорскиот тим немаше напредок. Што ни фали тука? Што ни фали тука? Кој е тој проблем? Како да ја наменуваме таа бариера од младинска? Мора да некои работи да бидат јасни. Играњето во младинска конкуренција и играњето во сениорска конкуренција се сосема две различни работи, затоа што нашите млади фудбалери играат против своите врсници. Јас кога ќе ги приклучам во репрезентацијата, тие ќе играат против најдобрите играчи на Шпанија, на Италија, на Албанија. Значи тука нивото на квалитет на противниците е огромно. Но нивните игри, нивниот квалитет, нивните резултати ми даваат за право да ги приклучам, затоа што изборот, како што кажав, на квалитетни играчи кои играат во квалитетни фудбалски лиги е скратен и односно резултатите кои досегашните фудбалери и игрите кои ги прикажа низ двата квалификациски циклуса, затоа кажав, значи делот тие што мислам дека може да им помогнам на помладите и поголем дел од помладите да се оформи тој тим како спој на младост на искуство кој во подолг период ќе игра заедно так, и резултатите ќе дојдат, се надевам. Ќе дојдат, јас верувам дека ќе дојдат. Да, сите сакаме побргу и тоа е верувам дека мал притисок што го чувствувате, меѓутоа кога заврши на преворот со Бугарија бевте многу дециден. Прилично можеше се види дека сте малце разочарани може да одиграат дел од играчите. Бевте многу дециден дека добивате комплетна јасна слика. Верувам дека тој состав прилично ќе се менува. Се поголемо е она мислење во јавноста, барем ние од новинарски аспект збориме за неколку играчи зошто не би биле во репрезентацијата, па искрено нака би сакал да чујам околу што мислите за Бесер Тибрими, за можда за Гранчаров, можда за Попов или за некој што вие мислите дека треба, не сте го повикале, па можда ќе го повикате, без на некого нели да мислите дека форсирам или даваме суперлатив. Така, значи јас не би сакал да говорам за имиња затоа што видете
секој оној што ќе биде спомнат може да го прифати позитивно или негативно да, во контекстот. И затоа не би сакал да зборам, затоа зборам чисто во она, во онај глобален план на моето планирање со репрезентацијата и она што го напоменав на почеток на емисијата, веќе во мај кога ќе можам да бирам и од млада репрезентација, веќе тоа би било онај состав од 80% веќе што ќе игра и низ квалификациите. Значи тука имаме една ситуација со Адеми каде што еве чекаме, има сега правна постапка, што има најави дека таа казна ќе се намали, кој секако е добро дојден. Но во настаната ситуација со Давид, кој за жал вчера имаше потешка повреда, скрши ногата. И така да се менуваат некои работи, не би било сега, мислам, коректно да спомнуваме зошто некој е земен или не е земен. Меѓутоа, ако добро ме разбирате, значи јас сите и овие фудбалери што ги спомнавте, значи јас ги почитувам колку фудбалери и тие дале свој придонес за фудбалот во Македонија. Меѓутоа, јас како селектор морам да гледам, значи малце пошироко, едноставно да ја направам репрезентацијата да може еден подолг период да играме во еден стандарден состав, во еден избор од 25 до 28-30 фудбалери евентуално кои ќе ги користиме во 4 години, во циклус од 4 години. Да, се само ве разбирам тоа што тука се годините на некои што ги спомнавте, тука се моменталната форма, значи игра тука. Јас поинаку малце гледам, значи гледам да, сите мислат дека е лесно ствари вашата работа многу комплексно сложено, поготово ја би сакал апсолутно убаво. Ја би сакал да додам неколку имиња. Мислам дека ќе се сложиме сите, се сложуваме дека средниот ред е една од поставите. Точка и веќе години назад, не е само сега. Имам и еден Јакимовски во Италија што ги. Например. Значи, го спомнавте Јакимовски. Јакимовски, еве, кога го спомнавте, мора да знаете дека он игра на позиција лев бек во Бари. Значи, едно време не лигаш уна гуја, лево крило, во среден дел, меѓутоа моменталната позиција во тимот во Бари му е лев бек. Значи тоа се некои работи кои јас непрестано ги следам. Значи не само Јакимовски, него и одредени фудбалери кои и јас се сложувам дека тука се Жили Кусмани од Домжале има. Домжале. Да, имам и исто, значи кој фудбалер кој во Адмира, како се викаше, Стренарет Байрами. Да. Факт е дека имаме многу и Јупи и Несторовски даваат голови, значи факт е дека имаме добри фудбалери, меѓутоа не знам сега дали ќе се сложите со мене, јас долго пратам македонскиот фудбал, знам дека знаете и сум не многу критичен, него сум многу критичен према играта последниве два пријателски, на Трајковски и на Тричковски. Значи, не знам дали ќе се согласите со мене, значи, даваат голови во нивните тимови, факт е дека даваат, дали им треба посилен противник, посилен надпревар, не знам, меѓутоа тоа што го видов на тие два надпревари, него да, според мене, него да даваат максимум. Тоа е, мислам, ваше мислење, го почитувам вашето мислење. Доколку мене добро ме пратите, ја знаете дека никогаш не издвојам поединци абсолютно, и никогаш нема да докријам одредени поединци, дека они се виновни за зборот. За мене е најбитно тимот како функционира. Под тим подразбирам не само оние што настапуваат, туку и оние што се на клуб, и оние што не се повикани. Затоа што во фудбалот на секој може да не му тргне и да не одигра, еве како вие што викате да не одигра, но затоа се и фудбалерите на клуба, некој што не одигра, тука да влезе на негово место. Знаеме дека можат, па затоа се подложни на блага критика, не дека сме го искритикували сега, нели? Тоа јас реков, тоа си е ваше мислење, јас го почитувам вашето мислење, но од моја гледна точка, значи јас битен ми е како одигра тимот. Значи сите ние се фаѓаме за тие напаѓачи, зошто немаме гол, напаѓачите се криви. Па не е за забрането ни на одбранбен играч при прекин да даде гол, ни везен играч со удар или со влез во втор план. Значи постојат многу начини да се постигне гол. Така, не се само напај, па треба да искреираш ситуација за напаѓачот. Значи фудбалот е многу комплексна, комплексна игра. Во средниот ред. И битно ми е тимот да функционира. Тоа ќе ни функционира тимот, тоа ќе дојат и головите, тоа ќе потешко ќе примаме голови, така да средниот ред на претходниот два надпревари на пријателски со Словенија и со Бугарија, два пати ги гледавме, да чуете, и приметивме дека многу сме анимични во тој дел. Григоров и Остоја, значи мислам дека сте имале некаква идеја со нив двајца, меѓутоа напред кој да не успело. Немаше некој игра. И факт е дека темпото ни паѓа после 65-та минута. Добро, јас значи сакав со постоечкиот играчки кадар да применам начин на игра кој ќе го практикуваме низ квалификациите. Така. Кој од тие фудбалери ќе може да се прилагоди на тоа, на тој начин на игра? Одлично е тоа. И тоа ми беше целта, јас јасно го кажав тоа и пред, значи, надпреварите.
и кажав дека ми е битен резултатот, затоа што други тренери, селектори во сите вакви ситуации кажаше, абе ова се пријателски, па мене резултатот не ми е битен, тоа се само алиби фраза. Јас пред надпреварите кажав дека резултатот ми е битен и дека не ми е седно што ги загубивме тие надпревари. Но друг момент од тие надпревари беше да се увидам во кои фудбалери можам да сметам на она што планира Македонија да го игра низ квалификациите и не само низ овие квалификации, се до нај момент додека јас сум селектор, затоа што сакам да направиме нешто што во минатото може би не било начин на игра. Едноставно, јас не критикувам, секој си има своја филозофија на игра и некој ако мисла дека треба да играме дефанзивно 90 минути да чекаме да не примеме гол, тоа си е негова филозофија. Јас сакам да играме тој начин на игра офанзивен, со пресин, со... Дело тие што критикуваат на крајот на криштата имале шанса, направиле што направиле. Значи, секоје мислење го почитува. Секоје мислење го почитува и тука сме јасни. Но, сакам да кажам дека мислам дека мораме да се стремиме на еден таков начин игра, да изградиме еден собствен стил на игра, затоа што... Мораме да се идентифицираме ние како репрезентација. Но мора и од друга страна да не биде јасно дека против себе, како што ни спомнавте, не само вие две, сите четири надпревари, јас кога бе селектор, освен со Ливан, ние игравме со квалитетно, по-квалитетни во моментов репрезентација од нас. И јас мислам дека резултатски поминавме лошо само со Ливан, затоа што тоа е недозволиво да изгубиш. Рака на срце со Словенија имавме добро прво полувреме. Значи, имаше моменти, имаше моменти каде што бевме рамноправни и подобри од во моментов по-квалитетни репрезентација од нас. Сето тоа, значи тие моменти кога ќе ги анализираме, оние фудбалери кои има и таму квалитет што можеме да го искористиме, заедно со ова што од млада репрезентација, мислам дека пак ќе кажам тоа што може би е ризично по мене, затоа што во моментот нели јавноста бара и резултати и све, меѓутоа јас ќе го направам за доброто на македонскиот фудбал, едноставно во се надевам во блиска иднина да сите се радуваме на подобри резултати. Имаме ли квалитет во домашното првенство? Во првата лига? Да, дали ќе се слушате дека репрезентација? Силна домашно првенство прави подобра репрезентација. Цело време го потенцираме. Апсолутно се сложувам во ситуацијава во која што сме ние во моментот она да не се навраќам. Знаете зашто го кажувам тоа? Се сеќавам на времето вие кога игравте пред едно десетина години, може да тука некаде сум со години, мислам дека може и 15, нели да не претерам. Меѓутоа тогаш имаше публика, имаше жар, ми текнува на надпреварите, бидејќи сум бил на самите стадиони. Тогаш имаше многу квалитетни екипи. Так. Значи, многу по-широк квалитет. Значи, тогаш Вардар беше екипа која, нели, после самостојувањето, знаеме со каков квалитет располагаше. Так. Една победа, Прилеп, еден Силекс. Феце, уисто беа. Македонија, Ѓорче Бедров беа. Македонија, Ѓорче Пелистер. Победа, Прилеп, Пелистер, огром. Так. Значи, кога исто настапов за Пелистер со фудбалериот типот на нели, Тони Мицески и да не набројувам. И имаше многу поголем квалитет во екипите. Сега тој квалитет е сконцентриран, значи во домашното првенство, јас не сакам никого да навредам, меѓутоа од она што се гледа сега е јасно дека Вардар и Шкендија нели се доминантни. Во тој поглед и тука е сега Силекс кој бележи одлични резултати и нели Работнички кои евентуално може нешто да направат. Сите овие други екипи, значи, не поседуваат некој квалитет. Нас ни фали стратегија. Значи, нас ни фали стратегија. Ќе спомнам Србија, преска разговаравме во нели пред емисијата на вечното дерби помеѓу Звезда и Партизан, настапија од 20-20, 13 фудбалери до 18 години. Значи, тоа е една стратегија каде што двата најголеми клуба, значи, се осмелуваат да стават во на еден таков надпревар фудбалери кои се на возраст до 18 години. Имаме пример Тотенхем, просечна возраст 23 години, каде што се бори нели до последно коло со Лестер за шампионска титула, а ние се плашиме во Македонија да ставиме некој млад фудбалер на 17-18 години. Ако не може да игра во Македонија на 17-18 години, како сакаме после да го надвор или не знам да прави кариера? Пак ќе кажам, јас многу ја почитувам нашата лига, јас од тука сум поникнал што се вика и едноставно ова го кажам за доброто и на клубовите, и на репрезентацијата, и на сите. Мораме да се осмелиме повеќе на македонските фудбалери, да им пружиме шанса во клубовите, затоа што никогаш не можеме да направиме фудбалери ако не игра. Со седење на клуба, со седење на трибини, не можеш да станеш фудбалер. Со играње, па макар и кога играл слабо, треба да нормално. Сега може да има лош ден, лошо да одиграл.
лоша форма. Лошо на клубот и на екипата, но мислам дека младите фудбалери треба и да се истрпат во одредени моменти. Специфична е работата со нив за се со цел, нели, и низ репрезентациите да бидат подготвени, но и да можат полесно да одат во страна. Добро, се на се, значи, добро, ако се продолжи овој текст со финансирање кој што ги има Вардар и Шкендија, имаме нели најави дека победа и Македонија и Ѓорче ако влезат, ќе биде веројатно подобро ќе биде лигата. Меѓутоа, факт е дека треба да одиме чекор по чекор. Е сега нели јавноста си бара одма резултати. А вие сте ја прифатиле таа улога, верувам дека ќе дојдете до резултат цврсто. Бидејќи се врати Горан Пандев, тоа не е мала работа, луѓето треба тоа да го почитуваат, што би се рекло, до небото, до крај нас, бидејќи Горан Пандев е еден од најголемите играчи на Македонија. Меѓутоа, дали ги може сам да ги подигне сите оние млади играчи кои ќе дојдат во репрезентацијата? Не, јас тука, значи, бидејќи рековме не може да дојдат одма резултатите од млади играчи, тоа луѓето треба да го сватат. Значи треба да сватат дека тоа не е лесно, како што кажавте и самите вие дека тоа се посилни играчи, Италија, Шпанија, треба да играме на Албанија која нели е супер, е одличен тим, значи може делот гледачите ќе ми замерат, меѓутоа не може да видиме дека немаат резултат. Видете се, јас кога влегувам и во надпревар, па макар биле и против Шпанија, против Италија, влегувам со цел да ја го добијам надпревара. Значи, апсолутно не се сложувам со оно што го имаме како некој синдром на самопоценување. Но некојаш треба и реално да се влезе. Ние не сме во ситуација сега во групата да и претиме на Шпанија и на Италија. Еден светски европски првак, значи едните и другите, и знаеме со кој играч. Меѓутоа, мораме да се стремиме на тој надпревар да влеземе со една цел, да пробаме да го добиеме. Втора работа, она што ме прашувате, значи, ние, кога разговарав за стилот на играта, значи, мора тој, преку тоа да го изградиме тој победнички менталитет, да се стремиме на победа, но да сме свесни дека на дадениот надпревар сме направиле све за да го добиеме тој надпревар. Па макар на крајот и сме го изгубиле, бидејќи сме наишле на по-квалитетен противник. Но нашето, она што сме го дали на теренот, да биде нашиот максимум. Оно што го спомнав на надпреварите, јас од онај тим што го имав со Словенија до прво полувреме и негде до 55-та минута и со Бугарија до 70-та минута, тоа беше максимумот на тие играчи во тој момент, значи против поквалитетен противник. И сите статистички показатели беа дека ние сме равноправен и на моменти подобар од крајот со Словенија нема. На крајот замерки со Словенија реално нема. Значи на крајот ги изгубивме на крајот, резултатски поминавме лошо, да. Но пак ќе кажам, од тие фудбалери кои ги имавме во моментот, значи тоа беше дадениот максимум до таа дадена минута. Кога сме веќе кај Горан Пандев, значи јас можам да кажам дека ние не сме свесни што е Горан Пандев за европскиот фудбал и светскиот фудбал, значи неговото име. И ние дефинитивно не само Пандев, многу фудбалери на нас кои постигнале одлични резултати, не знаеме да си ги цениме. Во моментов е Горан кој го имаме и неговото присуство покрај фудбалскиот квалитет, јас сакав да го искористам, значи да тоа искуство го пренесе на младите наставно и го видовте тоа на натпревар, неговата желба, со каква желба он на таа возраст од 30 кои се го зрели фудбалски години, наставно настапи со огромна мотивација и со желба. Беше да подобрите на тоа. И виде на сите оние што знаат да го критикуваат колку него му значи македонскиот дрес. Така да сето негово присуство и квалитет, јас сакам по младите да го искористат за да едноставно го впијат тоа. Би сакал јас да се случи истото. Со кој, како го убедите да се врати? Што беше потребно? Неколку селектори нели има убеди или не се обидувале доволно да го вратат? Што беше пресудно за он повторно да се врати? Па, нашиот разговор, реално беше нашиот разговор, значи мојот и на Горан траеше многу пократко од емисијата тука. И она што ви го набројав сега, само може и вас и на јавноста да им биде колку македонскиот дрес му значи на Горан. Едноставно Горан рече го ценам тоа што сте вие првиот селектор што се качи на авион и дојде да разговара, затоа што разговаравме на сите отворени теми и проблеми што во минатото се случувале во репрезентацијата. А знаеме, значи таа беше јавна тајна што све се случувало и значи договорот беше ќе го направиме тоа на еден поштен начин, јас му го кажав сето она што ви го кажав вас и најавно со што кажа, кои се моите планови. Едноставно мислам дека виде искреност во намерите и рече дека
неговата поддршка е тука и дека се става на располагање, прво затоа што македонскиот брат сме светос него, а и второ да го направиме тоа на еден поштен начин, на еден начин што фудбалски мислиме дека ќе ни донесе резултати, макар и во моментот и почнале да тонеме на листата, но со тек на време нели да бидат подобри. Сега снимавме, се следуваат уште два пријателски натпревари со Иран во Скопје и уште една натпревар со Азербејџан во Австрија. Кој е целото од тие мечови? Што можеме да очекуваме? Па добро, како што кажав, значи млада репрезентација има на 27-ми со Украина, многу битен натпревар. Пријателски натпревар. Квалификациски натпревар. И после тоа 8 или 9 фудбалери јас ќе повикам за овие два натпревари, значи со Азербејџан и со Иран. Тоа се, значи, Азербејџан е една репрезентација која претежно е составена од Карабах. Карабах е, нели, тимот кој игра во групна фаза на Лига Европа. Иран е една велесила во оној дел на светот, каде што моментално 42-ро место класирана на FIFA ранг листата и редовен учесник на светските првенства. Селектор е Карлос Кејрош, значи добро знаеме какво тренерско име се работи, во Азербејджан е Роберт Косинечки. И јас само ќе повторам дека целта ни е да играме со квалитетни репрезентации, затоа што и во групата не имаме огромни квалитети, фудбалерите едноставно против такви квалитетни можеме да го видиме нивното она издание на максимум што се вика, за да оцениме што и како ќе можеме да рачунаме на нив. Но јас кажав дека во текот на емисијата она што ќе биде во мај е негде од 80% на фудбалерите за кои ќе рачунаме низ квалификациите. Значи веќе ќе се надзира тој спој на младост и на искуство, тука нормално може би нема да бидат земени во предвид одредени фудбалери кои, да не се навраќам сега, имаат проблеми со повреди или минутажи или слично, но веќе тоа би било едно 80% од селекцијата кои планирам да... Така, спомнавте квалификациите. Реално групата нималку не ни е лесна. Што очекувате? Јас, покрај што сум нели критичен, сметам дека добро ќе поминаме. Знам дека со Јовица разговаравме, тој малце се каравме на оваа тема. Обично не се слагаме, поможе и затоа добро функционираме во емисија. Меѓутоа, јас лично мислам дека добро ќе поминаме. Можда не толку резултатски, колку што го кажувате ова дека играта ќе се види дека ќе дојде. Макар изгубиле 5-0, ама ќе имам игра, ќе направиме 5 шута, ќе направиме добри шанси. Кога го спомнавме веќе надпреварот со Словенија, ние воопшто немавме лошо прво полувреме. Апсолутно бевме подобри во тој надпревар. Ако се огледаме реалност лигата, луѓето сакаат или не сакаат, мора да го признаат тоа. Оние што ќе каже дека не сме биле подобар противник, јас слободно ќе кажам дека не разбираат фудбал. Како се вашите очекувања од тие квалификации? Па добро, јас кажав, нели, на почетокот на емисијата, дека ситуацијата во репрезентацијата не е добра. Не е сјајна, да. Сега сме веќе на прагот на квалификациите, нели, од септември почнуваат квалификациите, групата е таа која добивме, но јас стално се сконцентрирам на мојот тим, односно на сега во моментов на репрезентацијата. Целта мене како селектор ми е да направам еден компактен тим, еден тим кој ќе биде конкурентен во таа група. Значи, јас ќе повторам, ние не сме во ситуација да претиме на Шпанија и на Италија, да ќе се бориме за пласман на светско првенство, но никако нема да прифатам и да кажеме дека ние сега треба да бидеме последни во таа група. Значи, пласманите и математики, не сум тренер што прави, едноставно сум сконцентриран на секој следен противник и секој следен надпревар. Нормално, сега сме во фаза на пријателски надпревари со цел да ја искристализираме екипата која ќе игра во квалификации. Но јас, целта ми е, пак ќе кажам, да бидеме конкурентни во таа група, да довратиме до неодамна кога и по многу последни репрезентации паѓале во Скопје и кога и ние сме се спротивставувале на одредени репрезентации во надвор низ квалификации. Јас, пак ќе кажам, ова што планирам да го направам, може би во прв момент нема одма да донесе резултати, меѓутоа таа компактност не планирам да лутам низ квалификациите, едноставно тој избор што ќе го направам, ќе се држам до тоа и планирам да го задржам се со цел да ги искористиме овие квалификации, да бидеме конкурентни таму, затоа што ако веќе постојат некакви шанси за
за нека да се надеваме за пласмане на завршницата е Лигата на нациите да почне 2018. Значи овој тим треба да го спремиме за да пробаме, да направиме све за места Лига на нации да пробаме да обезбедиме пласмане на завршница на европско првенство, затоа што тогаш има и таа Лига на нации паралелно се квалификации на европско првенство и мислам дека има и многу поише надпревари. Поише надпревари и многу голема можност затоа што во таа Лига на нации сигурно добро сте информирани, а, се надпреваруваме со репрезентации кои во моментов сме барем на исто ниво. Многу прашања се крена да го привлечеме полека разговоров. Не гази времето, но прашања се крена за Никола Ѓорѓев од Градско Крст. 18 годишен фудбалер кој што нели прифати игра за Македонија се смета за голем талент. Никола Ѓорѓев е првотимец на Градско Крст, значи има 8 настапи во првиот тим и 2 постигнати голови. Градско Крст знаеме што значи за швајцарскиот еден од големите клубови на Швајцарија так. И Никола Ѓорѓев беше капитен до U19 за Швајцарија. Значи детето е родено во Швајцарија, меѓутоа неговиот татко е потекло од Струмица, значи има наши корени и едноставно и он беше изненаден кога разговаравме прво јас лично, потоа и претставал на федерацијата го искористи присуството во Швајцарија каде што му ги објаснивме кои се нашите планови, односно нашите идеи во поврзани со него и на наше задоволство прифати да настапува за репрезентацијата на Македонија. Јас можам да кажам дека сум задоволен што ете без разлика што е млад, доживаме фудбалер кој веќе е во голем клуб и кој несомнено ќе зголеми конкуренцијата во репрезентацијата. Така Виктора, како еве едно крајно прашање, колку е Назар малце од фудбалот, ама пак како лично за тебе, колку е тешко да се биде селектор поготоа на Македонија? И као една порака ако може за македонската фудбалска јавност да им порачате нешто, да им посочите, барем ние стално викаме дека бараме резултат во емисија, меѓутоа дека и треба малце трпение. И една порака да им дадем. Добро. Морам да кажам дека ми е чест што сум селектор на Македонија. Македонија е моја земја. Апсолутно. И немам испуштено надпревар на репрезентацијата од осамостојувањето до овој момент и нема да испуштам и од оној момент кога нема да бидам селектор и нема да престанам да ѝ давам поддршка на репрезентацијата без разлика, значи колку ќе се задржам на оваа позиција и кога веќе збориме за репрезентација, само стално се служам со некои примери, би го зел примерот на Хрватска. Многу различни мислења, многу несогласувања, меѓутоа кога игра репрезентацијата, цела држава е сплотена, сите фудбалски личности се сплотени и даваат поддршка на репрезентацијата, затоа што репрезентацијата не е на Игор Ангеловски. Репрезентацијата не е на приватна својина, репрезентацијата е на сите граѓани на Република Македонија. И сите граѓани на Република Македонија треба да дадат поддршка на репрезентацијата, не само значи да во фудбал, него во сите репрезентативни спортови. И секогаш стадионот треба да биде пол и да се бодри репрезентацијата додека игра. Ако гледачите, јавноста не е задоволна од она што се пружило, так. Нормално, ние сме јавни личности, објавуваме јавна работа и сме спремни да издржиме секаков вид на критики, се со цел да се подобри ситуацијата во репрезентација. Значи, секоја добронамерна критика, па дури и свирежите, на крајот на надпреварот, не во 15-та минута, значи, некогаш може да ти дадат јасна слика дека нешто не е во ред. Значи, меѓутоа, додека трае надпреварот, додека игра репрезентација, затоа што фудбалот игра до последен свиреш на судијата. Се до оној момент, меѓутоа тоа знам дека е тешко сварливо, знам каде живеам, но еве некој што можеби ќе сфати пораката, бидејќи побаравте од мене порака, сакам таа порака да испратам до јавноста, да се со цел нели бележиме сите заедно подобри резултати. Треба поддршка. Ти благодарим што гостуваше во полпола, се надеваме дека ќе се видиме повторно. Нема никаков проблем, ви благодарам емисијата на поканата. Со задоволство сега ваша покана ќе биде прифатена. Шановни гледачи, а ние од Backyard Lunch Barot се враќаме во студио. Тоа беше интервјуто со селекторот и секако се разбира дека не очекуваат подобри денови во фудбалската репрезентација. Се гледаме во студио. Следува рубриката Дерби дуел. За ова 13-то издание
го избравме еден од најголимите дерби над привари на Источна Европа. Така е, Шахтјар против Динамо Киев. Пред да отидеме со оној формацијски дел, би сакал да ти честитам на победата на она дерби на Андалузија на Севиља. Одминатата епизода. Така. И да им се извинам на гледачите што немаше црвен картон, меѓутоа беше многу блиску, бидејќи имаше 9 жолти картони. И надпреварот беше тензичен све до оној гол кога падна, после Бетис некако спласна со тој ентузијазам. За да постигнат гол до 70-та минута беше 0-0 и беше крајно интересен. И го погодивме она дека ќе нема многу нема голови. Еден да. Гол. Меѓутоа, јас мислав дека ќе заврши со нерешен исход, меѓутоа, тоа е тоа. Одиме со на Источно дерби, каде што веројатно има многу вмешаност од политика, од инциденти, од престиж. И ова секако дека значи во украинскиот шампионат повеќе од надпревар, повеќе од фудбал. И мислам дека Шахтјар малце заостанува во поглед на она европски, бидејќи има врски кон Европа и некако тоа се испостави во ова. Мислам дека токму тој ќе биде проблем, затоа што Шахтјар, мислам, ако се земе квалитетот, добре, има дефинитивно половар тим, меѓутоа Динамо Киев да, бега тоа на табелата. Така. Мислам дека баш поради тие надпривари во Лигата на Европа. Така, може и во да Лигата се случи на шампионите пред кога. Така, може да се случи овој дерби дуел да го смени концептот како што беше со Реал Мадрид и Барселона. Да. Реал ги победи, Барселона падна после. Тој надпревар испадни од Лигата на шампионите, може да биде и нова дерби. Слично, меѓутоа мислам дека и ова го кажуваш бидејќи Динамо Киев паричката кажа дека е твоја страна и апсолутно така го разбирам тој твој став. Јас мислам дека и Динамо Киев се далеко поодморени. Така. Затоа што Шахтјар во четвртокот имаше тежок надпревар во Лигата на Европа. Така. И мислам дека дефинитивно со победа ќе обезбедиме титулата. Реално да, ќе окренат веќе пехарот да ги видиме оние формацијски поставености на двата тима. Што се однесува до мојот тим во оваа емисија Шахтјар Донецк, на голот ќе биде стандардниот Пјатов, во дефанзивната линија двајцата штопери ќе бидат Ракитски и Јордец, додека левбек стандардно ќе биде хрватскиот капитан Нели Дарио Срна, додека десно ќе играе Исмаили, во средниот ред ќе бидат Дентиньо, Степаненко и Марлош, додека она нападјачка тројка која треба да ја направи разликата во овој натпревар, по левата страна ќе биде одличниот бразилец Бернард Тајсон и секако најстурен во нападот ќе биде Ферејра, кој очекувам да постигне повеќе од еден погодок на овој надпревар, бидејќи е во добра форма. Меѓутоа што се однесува Шахтјар, да, меѓутоа во Лига Европа. Она што е проблемот, Шахтјар минатата сезона надпреварите не ги играше на домашен терен поради случувањето. Да, и со да ги сега надпреварите се одигра во Лвов и мислам дека тоа е голем хендикеп за. Да, меѓутоа ланската сезона игра многу подалечени, без публика секој надпревар и сега Лвов е малце поблиску до оној украински дел. Така, до Донец, до оној украински дел, меѓутоа се надевам дека публиката ќе биде застапена. Ја немаат Донбас арена, нели, една од најубавите арени, можам да кажам слободно во Европа, еден од прекрасните фудбалски. Во за време на војниот конфликт беше ракетирана и сега се наоѓа во едно лошо издание. Тоа може да го видите и во прилогот кој ќе го најдеме после, така. Повели со твојот тим, едноставно тимот што ќе пари на Шахтјар. На Динамо Киев, на голманската позиција ќе биде руска. На централните бековски позиции ќе биде хрватскиот интернационалец Вида и Кајчерит. На десната бековска позиција Данило, а на левата португалецот Антунес. Во средниот ред ќе играат тројца фудбалери: Мигел Велоса, одличниот португалски репрезентативец, како и Сидорчук и Рубулка. Во нападот триото ќе биде Гусев и Јармоленко по страничните позиции, како и Мораеш на централната позиција во нападот. Одличен е тимот. Добар тим, мислам дека Јармоленко има сили, најдобар украински фудбалер, мислам дека има сили да го така. Одличен обезбеди Мигел Велосо, најдобар стрелец, најдобар асистент на тимот. Така, поддршка во средината има секојаш од Мигел Велосо, за мене стандардно добар и прекрасен играч. Го делам истото на мислење за уште еден играч, морам да го потенцирам, иако ов топик, што би се рекло, од овој надпревар, од Валенсија Енцо Перес. И изморен везен играч кој буквално со Мигел Велосо, иако е португалец, миграт сосема исто. Мигел Велосо е клучниот фактор на победата на Валенсија во Барселона.
Јас мислам дека Велосо може да го преломи овој надпревар, бидејќи многу трча, секаде го има на теренот. Оно што е Канте во Лестер. Добар е во дефанзива, меѓуто и во офанзива. Така, има доста асистенци оваа сезона, што е чудно, бидејќи тој класично треба да игра последен играч за врска, меѓутоа е изворенен техничар. И нема што да се каже, први се на табелата, не може никој да спори против тим кој е прв на табелата, секако дека нема фаворит во ваков изрази дуел. Меѓутоа се би сакал да те прашам. На првиот меч Шекторот славеше 3-0 на Гусински терен. И мислам дека ќе биде на добра шанса за реванш на Динамо Киев. Да, би сакал да те прашам дали мислиш дека ќе биде и тензичен и овој надпревар, дека ќе има црвени картони. Па, вообичаено во овие надпревари има и како жолти црвени картони. Така, иако Мирчел Луческу е, многу мирен стратег, докажан, нели Романец. Сергеј Ребров не е мирен, он е Ребров не е мирен, никој играч не беше мирен. И како играч и како тренер. Така ќе биде интересен дуел, Луческу слободно да кажам промени една плејада тренери на Динамо Киев, така да мислам дека малце е поискусен и мислам дека тоа од тој аспект е во блага предност Шахтер, без разлика блага на теренот. Во блага предност, да, искусството кога станува збор за тренерите, меѓутоа мислам дека како што кажав, одморени се, нема да играат под притисок затоа што има доволно кола до крај, дури да ако изгубат, да ќе задржат она пак предност бодовна пред Шахтер. И мислам дека се така растеретено ќе влезат во дуелот и ќе слават победи, иако играат, нели, условно кажано, на гостински терен. И таму ќе имаат се најавени неколку, не знам, неколку илјади најавачи. Ќе видиме што ќе се случи. Многу интересни работи се напоменуваат во прилогот, па, нели, предлагам да го погледнеме самиот прилог и уживајте во дербито на Исток. Викендов ќе се одигра еден од најголемите дерби на привари на Источна Европа, познатото класичне на украински или на македонски класико дербито на Украина, помеѓу едни од најголемите ривали од тој дел на стариот континент, Шахтер Донецк и Динамо Киев. Украинскиот фудбал и покрај политичките и воените конфликти во земјата продолжува да оди во нагорна линија. Вложувањата во фудбалот и целосните инвестиции не запреа, па украинскиот народ и натаму живее за класичне дербито и со нетрпение го чека почетокот на мечот, кој најчесто директно одлучува кој ќе биде украинскиот шампион, барем во последните десетина години. Имено, и двата тима се едни од најстарите во Украина, а нивниот прв меѓусебен дуел е одигран уште во далечната 1938 година, кога Динамо Киев во Лигата на Советскиот Сојуз славел победа од 2-0, но нивниот ривалитет се јавува многу покасно, односно дури во 1997 година, кога и двата тима стануваат главни претенденти за титулата. Во моментов, двете екипи се најголеми амбасадори на Украина, редовни учесници во Лигата на шампионите, а сезонава Шахтер Донецк обезбеди пласма во полуфиналето на Лигата на Европа, каде има огромни шанси против Севиља да обезбеди пласма во големото финале. Сепак, овој успех во Европа Шахтер го чинеше многу, кога во прашање домашниот шампионат. Затоа во овој меч Динамо Киев влегува од првата позиција на табелата со 64 бода, наспроти 7 бода помалку на Шахтер, кој досега собра 57. Освен тоа, Динамо Киев не го зафатија воените конфликти, па е мирен во украинската престолнина, но од друга страна, Донецк беше еден од најпогодените градови во конфликтот, па сезонава Шахтер домашните надпривари не ги игра на Донбас арената во Донецк, која претрпе голема штета во конфликтот. Така на овој меч Шахтер ќе биде домаќин во Лвов и домашниот терен нема да значи предност за нив. Од друга страна, Динамо Киев е во одлична форма. На последните 12 меча во Лигата нема ниту еден пораз. Па со ова серија се извои на врвот на табелата и со евентуална победа, па дури и реми нови меч, уште од сега ќе може да ја слави титулата. Играчкиот квалитет е израмнет, иако според многумина Шахтер е екипата која е нешто по-квалитетна. Ако се споменат имињата на Тајсон, Бернард, Детиньо, Срна Ракицки и уште неколку мина фудбалери, кои би
ги посакал секој клуб во Европа. Динамо Киев пак го има еден од најдобрите украински фудбалери во името на Ярмоленко, а тука си Мигел Велоса, Мораеш, Гусев и уште неколку мина. Традицијата е исто така на страната на Динамо Киев, но во поновата историја Шајктор е поуспешен тим, така како во предведја земеме статистиката по самостојувањето на Украина, Динамо Киев има 15 освоени титули, додека Шајктор 9, но 5 од овие 9 титули се освоени од 2010 година па наваму. Се на се, јасно е дека не очекува еден крајно интересен и неизвесен дуел. Дуел да се биде или не за двете екипи и дуел на двајца легенди кои ги водат екипите од клупите, Мирча Луческу и Сергеј Ребров. Дуел кој не смее да се пропушти. Мечот стартува во недела со почеток од 18 часот и 30 минути. Следна на рете рубриката типуваме, погодуваме за вас. Повторно спримивме два тикета со по 5 превари, еден на голови и еден на конечен тип. Така, едноставно некако се наметна на бројка од 7. Во првата емисија имавме 8, потоа 3-7. Да, 7, да, па ми препорачал на гледачите да не ни веруваат и да играат 7 од 10, нели нормално се шалам, секогаш се стремиме да ги погодиме сите надпревари. Добро, не ќе да е лошо и ние така да изиграме. Не е лошо, да, па ќе видиме како ќе биде овој викенд. Ајде да видиме што спремивме нели на конечен тип и на она што не очекува овој викенд. На играта конечен тип, првиот надпревар е Ватфорд Астон Вила, нема дилема, секој Добро, Астон Вила е веќе спадната, нема за што да играат. Е и примеди и на претходните неколку надпревари играат колку да се одигра. Гледачите без желба, без селан, без гледачи, да. Гледачите се одат веќе постојан првото полувреме кога веќе губат со два разлика, тоа се виде во минатиот надпревар. Како втор би сакал да нели Ватфорд Астон Вила конечен тип 1. Во вториот надпревар тип од Франција, Троја Бордо, двојка. Троја испадната, Бордо игра за она, условно кажано, подобар впечаток за оваа сезона, иако очекував повеќе од нив. Сите очекува повеќе, очекува плазма дури во Лигата на шампионите, на почетокот на, сезоната. Така. Никој не очекуваше дека Ница ќе има толку добра сезона. Так, не очекуваше никој, Бен Арфа едноставно ги препоради. Да, и сите критичари ми ја затна устата слободно. Се надевам дека ќе направи поголем трансфер, иако Ница, ако обезбеди пласмани квалификации за Лига на шампиони, да, може и да остане. Одиме во Русија, едноставно без рускиот шампионат не се може, бидејќи се случува интересно првенство. 5 екипи за титула, бодовна разлика од 4 меѓу сите тие 5, а прв на табелата е Ростов. Од никаде никој не очекува со играчи од домашно првенство. И ете уште еден податок на онаа конотација која стандардно збориме во погодок, дека силно првенство дава силна репрезентација. Тоа слободно може да се види во рускиот шампионат. Може да го пресликаат и нашите фудбалски клубови, да ги пресликаат малце поеќе нашите Абсолютно. Млади. Абсолютно. Во сенка на купот кој се игра помеѓу Зенит и ЦСКА Москва во недела, ги издвоивме над преварите Краснодар против Анжи. Се нема дилеми, класичен кет, све друго би било изненадување. И Мордовија Ростов, Мордовија која реално би требало да испадне оваа сезона, а Ростов е прв на табелата, немам дилеми околу овој надпревар. И мислам дека покрај Лестер, во сенка некако е тимот на Ростов, кој ите како импарира на четирите богати клубови како Локомотив Москва, Зенит, ЦСКА, нели? И на Краснодар импарира и е прв за сега на табелата. И во последниот надпревар мислам дека НЕК Нименген, односно НЕС Нименген против Рода, би требало да биде класична единица, бидејќи да се решат сите тие дилеми околу на обстанување во Лигата во Холандскиот шампионат. Како и што напоминавме на почетокот на оваа рубрика, следува вториот тикет, 5 надпревари, оној на тикет на голови. И овој пат избравме 5 надпревари кои што ќе завршат со повеќе од 3 гола, 3+, популарно наречено. Во првиот надпревар ќе играат Бриш и Генк, надпревар од Белгискиот шампионат, од плейофот во Белгија и надпревар помеѓу две екипи кои што играат доста отворен фудбал, каде се очекуваат доста голови. Так. Нели Бриш се бори за шампионска титула со Анделект. Мислам дека ќе оди на победа против Генк, така, Анделект, Генк има големи надежи. До Стенде и победа на Бриш едноставно ќе ги направи веќе со едната нога или рака, како сакаат гледачите шампион. Шампиони.
и секој добар надпревар, секој дерби надпревар кај нив имало голови, нема причина да не веруваме дека овој надпревар нема да биде така. Така, во вториот дуел одиме во Англија. Ньюкасл е домаќина Кристал Палас. Ньюкасл е екипата која што ја погодивме и минатиот пат. Игра со Ливерпул. Одиме на тоа верување, така. Типувавме 3+, 2-2, заврши надпреварот. Ньюкасл мора да игра напаѓачки. Под водството на Рафа Бенитес имаат очекувано беше дека ќе ја земе бот. Да, реално. Со Ливерпул? Да, очекувано беше. Да. Рафа Бенитес, Ливерпул, негов тим. Кажавме, многу неинтересирано и пречек Топел, пречек едноставно по заминувањето на тој надпревар добио овации, едноставно го послуша Клоп. Го послуша Клоп, што се вика, токму така. Повторно очекуваме 3+, и Кристал Палас е една доста интересна компетитивна екипа. Ке бидат што... на крилја затоа што обезбедија пласман во УЕФА купат. Да. Играат против Манчестер Юнайтед, го победија Ватфорд 2:1 во еден многу интересен надпревар. И нема причина да не веруваме дека Кристал Палас се уште го нема обезбедено обстанокот, ова е битка за обстанок. А реално битка без обстанок со резултат 0:0, реално не би можело да дојде овој надпревар да би заврши евентуално така. Мислам дека Ньюкасл, познавајќи го Рафа Бенитес, ќе обезбеди обстанок и доколку поведат први во овој надпревар, ќе надпреварот се очекува, не очекувам Кристал Палас тогаш да даде гол. Мислам дека ќе оди 3-0 или 4-0 тој надпревар. Доколку Кристал Палас поведе, е тогаш може да очекуваме дури и 7-0 овој надпревар. Да, со пресвар. Со пресвар, да, секако. Од Англија одиме во Франција. Реймс е домаќин на Монпелје. И на овој надпревар очекуваме повеќе од 3 гола или популарно кажано 3+. Две интересни екипи. Реймс и покрај очекувањата, нели, дека ќе испаднат од лигата. Едноставно зад на уста на сите критичари во игра одлично на средината на табелата. Монпелје, како што веќе кажавме за Бордо, има очена сезона и веќе пробува да се извади на секој можен начин пред своите небивачи. На крајот на криштата двата тима минатото коло одиграа со доста голови, нема причина да не веруваме дека нивниот дуел нема да има голови. А во Франција си големи коефициентите за таа игра 3+, така да ова е дуел кој што не смее да се пропушти. Од Франција одиме во Шпанија. Атлетико Мадрид е домаќин на Рајо Вајакано. Две различни екипи. Атлетико Мадрид игра доста надпревари со помалку од 2 гола. Сигурно ќе прими. 2-2. Да, меѓутоа сега ќе прими гола, се очекува победа. Се очекува победа, единствено друга... што може да прими гол или гол повеќе од противник, тоа е само тимот на Рајо Вајакано, кој видовме минатото коло, со Реал Мадрид. Што се случи 10-та минута 2-0 и да го испуштат водството едноставно, Реал е Реал, нели голема екипа, меѓутоа... И тој надпревар го типувавме минатиот пат. Идеме на тие верувања сите екипи. Заврши со повеќе од 5 гола и мора да продолжиме да им веруваме на екипите. Исти континуитет. Да, а Рајо Вајакано и такако е на паѓачка екипа. Не дека Атлетико Мадрид оваа сезона нема надпревари на 2,5 има голови, има многу цврста одбрана и ретко примаат голови, меѓутоа на овој надпревар мислам дека ми тоа дефинитивно, затоа што доаѓа надпреварот од Лига на шампиони, мора да бидат порезервирани, Симеоне мора да тактизира со тимот, во тоа сум сигурен. И иако сега одеднаш се направи битка на два фронта, нели, и во првенството и во Лига да на шампиони, и таму, и таму. Така, апсолутно. Во последниот надпревар стандардно без германската Бундеслига не поминувала наше типување погодување. Майнц Хамбургер очекуваме исто така 3+, две интересни екипи. Германскиот шампион важи за еден од најефикасните во Европа. И мислам дека тука може да се одигра овој надпревар без никаков проблем. Минатото коло двата тима одигра само 2,5 голови и ме чуди што минатото коло Аугсбург. Со Волсбург некако не дојде тој надпревар до 3+. А, мислам дека тој беше единствен во сабота кој што заврши со помалку од 3 гола. И Бајер Михен заврши 0:2. Да, 0:2 заврши, меѓутоа ми изненади Волсбург што не даде гол, некако елиминацијата од Реал Мадрид ги наведе во таа надолна линија. Да, се наоѓа во лоша форма. Исто да се случи и со а мислам дека Волсбург со оваа победа веќе може да спие мирно што зевика и да си го обезбеди или обстанокот. Така, да се надеваме дека ова емисија и овој викенд ќе ги погодиме сите 10 надпревари. Последните 2-3 минути следуваат вестите од ракометот кои за вас ги спремивме заедно со нашите пријатели од интернет порталот 24 ракомет.
вистиот домашниот ракомет меѓутоа и вистиот ракомет на меѓународно ниво. Редовното годишно собрание на РФМ го отвори председателот Мукетов, а веднаш по него збор зема и представникот на Тинекс Пролет, Ѓорѓи Огњановски, кој истакна дека сите клубови во Македонија со свој подпис официјално застануваат зад председателот. Тој предложи да се избрише ставката број 9 од дневниот ред, која предвидува расправа околу ставката на председателот на РФМ. Откако беше изгласана довербата на досегашниот председател Живко Мукетов истакна, ја донесов таа одлука од принципијални причини, потоа што се случуваше во Гданск. Гледајќи дека има подршки, немам друг избор, треба да ги засукаме ракавите и тимски да го подигнеме ракометот во Македонија на едно повисоко ниво. Сакам да се заблагодарам за подршката и да витам дека ќе работам напорно до крајот на мандатот. Ракометната федерација на Македонија распиша конкурс за нов селектор кој ќе води машката сениорска репрезентација. По лошиот резултат во Гданска, хрватот Ивица Обрван си поднесе оставка, а управниот одбор на РФМ ја прифати истата. По оставката на Обрван, ракометната јавност во Македонија започна да ги промовира новите селекторски имиња, меѓу кои се најди тренерот на Металург Лино Червар. За сега Червар еден од најсигурните за селекторската фотеља. РФМ во 2013 се обиде да го донесе Червар на селекторското место, но тогаш не се најде заеднички јазик. Во Скопје се одигра првиот чино дуел од меѓу Вардар и Веспрем. Во видниот четвртфинален меч му припадна на европскиот вице-шампион Веспрем, кој славеше во Јане Сандански и веќе на половина пат од пласма на Final Four турнирот во Келн. Ракометарите на Хавиер Сабате во пеколната атмосфера во Јане Сандански беа подобри од Вардар со резултат 26-29, со што завршија голема работа на патот кон ново учество на Final Four турнирот. Првата четвртфинална битка помеѓу ракометните джинови Кил и Барселона, која се одигра во Шпаркаси арената во Кил, му припадна на германскиот шампион. Ракометарите на Гинолсон славија со резултат 29-24 и се наоѓаат во одлична позиција пред реваншот во Барселона. Во битката меѓу две изедначени екипи, Флейнсбург и Кил се ремизираа 28-28, предност за полскиот шампион, кој на свој терен треба да го завери учеството на нов Final Four турнир во Лигата на шампионите. Во првиот надпревар од четвртфиналниот двомеч меѓу Загреб и Пари Сен-Жермен, ракометарите на Весели Вујович нема сили за ново изненадување. Моќниот ПСЖ беше преголема пречка за амбициозниот и мотивиран хрватски шампион, совладувајќи го во преполната Загребска арена со 20-28. Европската ракометна федерација четврта година поред организира гласање на All-Star тимот на ЕХФ Лигата на шампионите за сезоната 2015-2016. Ракометните фанови ширум светот и оваа година ќе бидат главните креатори на звездениот состав, а своите гласови ќе може да ги дадат во 10 различни категории. Интересот за гласањето изминатите години беше голем, а само предходната година дури 44.000 ракометни фанови партиципирале во гласањето на ЕХФ. Оваа година својот глас ќе можете да го дадете во 10 различни категории, а како номинирани во изборот на All-Star составот се најдува и најдобриот македонски ракометар Кира Лазаров, ракометарите и тренерот на Вардар Штербик Дибиров, Тоскич Душебаев и Раул Гонзалес. Секако оваа емисија нели не може да биде без кошарката или она најдобрата кошарка, NBA, кажавме, мислам дека добро ни оди тука, па може да од фудбал би требале да се префрлиме на типување на NBA кошарка, од причина што сите надпревари кои предпоставиме дека ќе одат минимум во 6, а може и во 7 надпревари, моментално се резултатите 2-2. А некои од фаворитите кои што ги напоминавме веќе и обезбедија пласма во следната рунда. Така, ајде на кратко да ги прокоментираме. Golden State Houston 3-1. Меѓутоа во при крајот на тоа прво полувреме Стеф Кари ги стегна лигаментите. Најавите се дека две недели ќе паузира, меѓутоа се плашам дека ќе биде малце повеќе. Првишните најави беа две недели,
Меѓутоа, кога се опрашање лигаменти, не толку брзо заздравуваат. Едноставно, не знаме каков, каков тренер е Стеф Кари и како го подигна тимот. На полувремето беше сосема израмнето или два поена разлика за Хјустон. Мислам, тоа е тотално небитно. За во третата четвртина да направат разлика од 23 коша разлика, без Стеф Кари, Томсон експлодира, даде 6 тројки во таа четвртина и едноставно... Кога не е тука, кога не е тука Кари да тука поводи е тројка, тука е Томсон, да. Не знам дали тимот може скроз да функционира до крај на финали и до одбрана на нова титула, меѓутоа да видиме дали Стеф Кари ќе може да се врати. Во другиот надпревар, Клиперс Портланд, резултатот моментално израмен е 2-2. Очекувавме интересна и долга серија и токму тој се случува. Две победи на Клиперс, две победи на Портланд и мислам некој дуел ќе биде еден... Сега познавач на НБА, сега после повредата на Крис Пол, се разбира дека одеднаш Клиперс како фаворит сега оди во подредена ситуација. Крис Пол се повреди и мислам дека Лилард ќе го искористи сето тоа со неговата екипа. Тимот кој оваа сезона ги даде доста кошаркари и мислам дека сите најави беа дека тимот нема да се пласира во плейофот, а тој е на прагот веќе да го помине на прв круг во НБА. И би сакал да го прокоментирам и овој надпревар Оклахома, Далас, Сан Антонио, Мемфис, да скратиме во интерес нели на времето, класични 4-0 и 4-1. Фаворитите, веќе обезбедија пласма во следната рунда. Оклахома против Далас на Дирк Новицки. Сега ќе видиме што ќе се случи. Се уште не се знае дали ќе проложи да игра за Далас или пак не. И во другиот надправа Сан Антонио без никакви проблеми 4-0. Една одлична серија очекувана, би рекол, искусниот тим на Сан Антонио. Така, во источната конференција има исто така еден меч кој што веќе, еден двомеч кој што веќе заврши, тоа е надпреварот помеѓу Кливленд и Детройт. 4-0 во серијата за Кливленд. Очекувано би рекол. Да, очекувано, иако сите победи се релативно тешки, само една тешки победа беше со над 10 разлика, меѓутоа сите надпревари беа доста интересни, нијанси ги решија, меѓутоа квалитетот си дојде по себе. Може би беше поинтересно да има шанси Детройт во овие квалитетот си дојде до израз, младе тимот има, има голем простор за напредок, реално мислам дека наредната сезона ќе бидат уште по-конкурентни, секако. Така. И во следните три надпревари резултатот е израмнет 2-2. Тоа што го најавивме, Атланта Бостон 2-2, иако Атланта водеше 1-0 и 2-1, кажавме дека да, мислам дека тука е можен и пресвар, како и гледам на надпреварите како се движат. Томас има што да каже многу во оваа серија. Мајами Шарлот исто така, нели, ти даде предност на Мајами, се уште знам дека го имаш истото мислење. Тврдам дека Мајами ќе излезе како победник на так, на крајот. Меѓутоа Кемба Вокер е страшен играч и знае да го понесе тој тим кој ите како изненадување оваа сезона. И што се однесе од Индијана и Торонто, иако значи треба луѓето да разберат во НБА кошарката не е толку сведноставно. Регуларниот дел е едно надпреварување, плейофот е сосема друго. Индијана Токму се најдобро се почувствува на овој двомеч. Так. Имаше фаворит меѓутоа. Тоа е тоа. 2-2 ќе видиме, многу ми е интересно што во минатата емисија дојде доста. Во минатата емисија кажавме дека очекуваме тврди надпревари, ќе одат во 6 или 7 надпревари и тоа се испостави дека е така. Кој знае што ќе можеме да очекуваме во следната фаза? Двај чекам да почне Оклахома Сан Антонио. Да прокоментираме за случувањето минатата недела. Критична е состојбата со Стеф Кари, го напоменавме да, во тој кажа, надпревар. Кажавме, повреда, не се, ја не верувам дека воопшто дури да оздрави ако се продолжи ова серија. Иако не верувам, мислам дека Голден Стејт и без него има шанси да и така го големи да обезбедат пласма во следна рунда. Меѓутоа, мислам дека дури да се мислам дека ќе го чуваат за ќе видиме, ќе видиме. Лейкерс го отпушти Лос Анџелес Лейкерс го отпушти Байрон Скот. Франшизата на Лейкерс се реши или едноставно да после две години да му се заблагодари за сторенето до сега. Не успеа проектот со Коби Брајант, со сето тоа се пензионира. И ќе одат во нов сегмент, има млад тим Лейкерс, треба да очекуваме наредната сезона дека ќе бидат многу по-конкурентни. Интересно е Стен Харден. Да, Джеймс Харден. Харден е веќе слободен агент. Абсолютно. И за него се заинтересирани па без малку сите НБА. Сите НБА клубови, дел од клубовите се заинтересирани, сите тие што викаат дека се заинтересирани, сега гледаат со скептицизам поради неговиот
однос, вика дека само дома игра добра кошарка. Мислам дека без разлика на тоа, сепак има голема борба за помеѓу екипите за да го донесе. Интересно е што Охлахома појави интерес пак да го врати, и со тоа што треба да се знае дека и Кевин Дурант станува слободен играч. Ја мислам дека Кевин Дурант ќе остане. Ќе видиме како ќе иде, ќе следува многу, следува многу интересен период, а можеме во следната емисија предлагам да го прокоментираме и драфтот кој следува и тимовите, бидејќи тука се гледа тој просперитет највеќе на екипите. Интересно е тоа што е избран најдобриот шести играч во регуларниот дел на сезоната, тоа е Джамал Крафорд. Така, играч од на Лос Анджелес Клиперс, која прави разликата во сите оние тешки моменти на Клиперс оваа сезона, можам слободно да кажам, влегувајќи од клупата, сите тие решавачки шутеви за тројка ги погоди. Одличен шутер, не само шутер, може да игра дури и на ниско крило. Едноставно, меѓутоа е оној класичен шутер и ја направи разликата оваа година покреден Блейк Грифин, Деандре Джордан и Крис Пол. Дефинитивно заслужено признание за Джамал Крафорд. Така, и уште една награда беше доделена. Да, за најдобар дефанзивец, па може би тоа е до некаде очекувано. А, нема што да се каже. Кавај Леонард. Кавај Леонард, нема што да се каже, Грег Попович од него направи еден ол-раунд играч кој постигнува поени, кој не може да се помине, која прави разликата на теренот и е прав плод на кошаркарска работа. Значи, Грег Попович е препознат и втокму по тоа. По таа работа и само работа. И Кавај Леонард, кога почна, кога дојде во Сан Антонио, едноставно ги имаше чудни оние неприродни движења, можам слободно да кажам, со телото и онаа работа со ноги. И затоа напоменав дека е плод на добрата работа и дисциплина која негова Грег Попович. Почитувани гледачи, во продолжение да го проследиме прилогот или онаа рубрика стандардна занимливости. Овој пат за вас одбравме еден лик кој така остава печат на оној old school баскетбол низ светот, поготово во ние амерички терени. Односно, човекот кој е најзаслужен за она End One баскетбол турнамент и популарниот професор, па препорачувам да уживате во прилогот. Ние тука некаде превршуваме со 13-тото издание на полн погодок. Се надеваме дека го привлековме вашето внимание, особено со интервјуто со селекторот на македонската фудбалска репрезентација Игор Ангеловски, меѓутоа и со останатите интересни теми. Секако, благодарност до Backyard Lunch Барот, секако, кој ни овозможува простор и време да ги реализираме нашите интервјуа.
благодарност до 24 ракомет, едноставно порталот кој работи многу професионално во светот на ракометот. И секако сите пофалби и критики слободно на нашата стандардна фанпејдж Facebook страна како полн погодок. И се разбира, следна средба ви закажуваме следниот петок, 18:30, со сите спортски актуелности. До тогаш, пријатно! Пријатно!